Сите потези на Димитар Ковачевски и СДСМ последниве неколку месеци покажуваат дека тие веќе воопшто и не се надеваат дека ќе останат на власт. Нејлинденска се само со една амбиција да се остане ден повеќе. Тоа според упатените го докажува и донесувањето на кривичниот законник со европско знаменце и покрај жестоките критики од јавноста, а и најавата дека побрза постапка ќе се носи законот за амнестија. Целта на власта според дел од нив е да се остане колку може подолго, со цел да што повеќе се наполнат џебовите. Поради тоа, според политичкиот аналитичар Александар Ристевски, јасно е дека владеачката партија СДСМ ќе се обиде на секој можен начин да избегне парламентарни и претседателски избори во исто време. Сето ова што се случува во задниве неколку месеци, едноставно само ги дава насоките на тоа што е повеќе од очигледно, дека е една политичка структура која тоне, која бара излез како да при крајот на своето владење условно речено наплати и како да ги покрие одредени недоследности на нивните кадри и персонал кои го правеа во изминатите години. Така да гледате само една структура која во очај, која по секоја цена се труди да го покрие или затскрие тоа што го правеа во изминатите 6 или 7 години. Ситуацијата кај ДУИ пак изгледа малку подобра од онаа кај СДСМ, но според Ристевски и кај нив не е баш како што посакуваат. Вели и тие губат гласови, но она што може да ги спаси е тоа што опозицијата во албанскиот политички блок е се уште многу слаба. Тоа дуи во задниве 6-7 години, поготово владењето задниве 3,5 години, со вториот мандат кој го добија, тие се добија во една привилегирана позиција каде што буквално наплатија за се што посакуваат, добија огромно мнозинство, добија огромен број на владеачки функции и проблемот кај ниве уште поголем затоа што опозицијата во тој албански политички блок кај македонските албанци е многу поразделена и подисфункционална. Инаку според последната анкета на ИПИС, ВМРО-ДПМН има двојно поголема предност од СДСМ. За опозицијската партија би гласале 20,3%, додека за владеачката 11,3%. Христијан Мицкоски пак има речиси три пати повисок рейтинг од премиерот Димитар Ковачевски. Во првиот човек на опозицијата веруваат 16,5% од граѓаните, додека пак во лидерот на СДСМ само 5,6%. Дури 66,6% од луѓето пак сметаат дека изборите треба да се одржат во ист термин, а не посебно.